По втор пат годинава Општина Штип распиша јавен повик за доделување стипендии од областа на спортот како директна поддршка на младите и талентирани спортисти во општината. Стипендиите ќе бидат наменети за ученици спортисти кои активно се натпреваруваат во индивидуалните спортови и учесници спортисти кои се натпреваруваат во екипните спортови, како што потенцираше советникот Атанас Крстовски при Општина Штип. Ќе бидат сметани резултатите од 1 јануари до 31 декември изминатата година. Општина Штип годинава по втор пат распишува јавен повик за доделување на стипендии од областа на спортот како директна поддршка на младите и талентирани спортисти од Општина Штип. Стипендиите ќе бидат наменети за ученици спортисти кои активно се натпреваруваат во индивидуалните спортови и ученици спортисти кои се натпреваруваат во екипните спортови. Се стипендираат постигнатите спортски резултати на спортските индивидуални и екипни спортови за 2025 година, поточно постигнати резултати од 1.1 до 31.12.2025 година. Крстовски потенцираше дека според правилникот предвидени се и 30 проценти од бодовите за доделување стипендии да бидат врз основа и на постигнатиот успех во образованието. Правилникот предвидува покрај постигнатите спортски резултати, 30 проценти од бодовите кои се добиваат за доделување на стипендиите да бидат врз основа на постигнат успех во образованието. Со тоа, покрај спортските поттикнувања, го поттикнуваме и образованието. Имено, спортистот да биде и успешен во образованието. Стипендиите ќе бидат поделени во пет категории и ќе бидат исплатени за 12 месеци. Огласот е објавен на 15 јуни 2026 година, трае 10 работни дена и ќе трае заклучно со 26 јуни 2026 година. Како што истакнаа од општината, огласот е објавен на 15 јуни, а ќе трае вкупно 10 работни дена, што значи дека последниот ден за пријавување е 26 јуни.